За хаосот на онкологија виновни се Стојковски, Клековски и Таравари и треба да поднесат оставка. Почитувани граѓани, неспособната власт со денови ги остави пациентите на онкологија без лекови и соодветна терапија. Наместо да преземе одговорност, да формира штаб, веднаш да го реши проблемот, од власта слушаме несериозни изговори и оправдувања. За својата неспособност обвинуваат други. Ова само потврдува дека станува збор за луѓе без грам одговорност, без трошка човечност и грижа за граѓаните. Единствено што ги интересира е како да си ја спасат сопствената кожа, а не како да помогнат на пациентите на кои животот им е загрозен. Одговорноста за голготата низ која поминуваат онколошките пациенти е целосно кај власта поради неодговорно и ненавремено планирање и финансирање на јавните набавки за овие лекови. За пациентите кои сега страдаат и го ризикуваат животот, одговорни се директорот на Клиниката за онкологија, директорот на Фондот за здравствено осигурување и министерот Таравари. Затоа и треба да поднесат одговорност. Власта да не се поигрува со човечките животи и да не бара срамни оправдувања. Пациентите од тоа немаат ништо. Тие чекаат лек за живот. Директорот на Клиниката за онкологија Игор Стојковски, директорот на Фондот Сашо Клековски и министерот Таравари веднаш да поднесат оставки. Власта да формира кризен штаб и итно да ја обезбеди потребната терапија, а потоа да направи долгорочен план за обезбедување на оваа животопотребна терапија. Никој нема право да ги загрозува животите и за голготата низ која поминуваат онколошките пациенти мора да има одговорност.